Предупредување, ова не можете да го исклучите. Е, та бе, ја ли да го читам ова? Добро бе. Владата на Република Македонија одлучи да се раздени и им соопштува на граѓаните дека денот започна. Ги повикуваме сите полнолетни девојчиња да се јават на повикот на владата за да ја спроведеме следната процедура. Најпрво Фуј, Тото, опинок. Фуј. Тото, мислам дека веќе не сме во Ѓорче. Кој сме ти? Дороти, а ти? Јас проверам пред од брод. И сега сум скрит мега гик Сајберпанк. Значи, имаш мара? Овде све се пренесло. Фак, морам да се вратам. Ако сакаш да се вратиш, можеш да го најдеш вълшебникот од брод. Рада маргарин, Рада маргарин, лесно се мачка. Рада маргарин. Аха, фрли пикавец. Па нигде нема ни канти, ни пепељари. Е па нема, е па нема де, е па нема де. Е па во нормални земји ги има. Е па ние не сме. Што сакаш да кажеш? Нема врска. Колку е казната? Чекај да видам. Европскиот преводбенички забранувачки законик тврди 50 евра казна за фрлање пикавец. Европскиот преро... Добро, добро. Европскиот преводбенички забранувачки законик тврди казна од 50 евра за плаќање во евра. А може фунти? I am a lumberjack and I'm okay. I sleep all night, I work all day. Го сечеш дрвото на сознанието. Не ми е осознаена таа директива. Каква директива? Какво сознание? Ти бе имаш срце? Ние во земјата Броз без срце сме скроз. А со што сте? Не слушам сечење, за сознанието политиката е лечење. А ти која си? Дороти. И како бе знаење? После знаење нема каење. Неќе да е баш така репликата. Абе, оставете го дрвото. Неслушањето директиви за буле, тоа е небулоза. Гледаш, и мене ме има во некои странски зборови. Жут пут, жута штампа, жуто комбе, жута минута, жутица, жутокљунци, жуле такси, све на Ж. И зашо сум ја во овој скеч, гарант има некоја корист од мене. Е, без везе. Европскиот преодбенички забранувачки законик. Несобирање на бабушки од разноразни миленици, казна 200 евра. Проклетство, летечките мајмуни, Дороти, скри се! А ја бе, скри се! Граѓани на земјата Брос, добре дојдовте во моето шоу. Кај си бе, Бербер? Шешам, стрижам, фенирам и бричам. Cut the crap. И да се бричиш, и да не се бричиш, на NGO личиш. Зашо бе, дедо? Не бе, дедо, не бе. Ах, баш сум подби шега. Немој да плачеш, Брицо, дедо ќе ти запее. Тапшин, тапшин, та-на-на. Ај, насмеј му се на дедо. Ти ли си тој сенилскиот берберин? Па ти си овој повеќе сенилски. А да му се јави дедо на чичко Хрушчов, па малку да те пратиме да бидеш сибирски берберин. Едноставно, нели, знаеш ли да го бричиш со зелено џамче? Get the fuck out of this movie! И му рече Били Боб Торнтон на Свини Тод не. Каде сте, експертчиња? Абе, каде сте? Кај отидовте? Од вас плаче Македонија. Какви новинари? А, човече, најбоља фела у земјава, брос. А ти си? Ја, човече, па јас сум у 100 најбитни фаци, човече. Мене млади ме сакаат. Па мене Бодриар и Жижек ми се узор, човече. Ма каков узор? Чираци ми се. А ти, човече, која си? Вау! Ти бе нормален си? Директива. Ова е Ван Гог? Ван што? Ван памет, тоа. Ти имаш мозок? Ние во земјата, брос, без мозок сме скроз. А со што сте? Работи, бе, црет! Кршиш директиви! Која си, ма, ти? Дороти, какви директиви? Шарени па на туфне! Директиви! Партиски, државни, евроинтеграторски. Ама без Ван Гог. Без, ма без! Ја му седам у глава или канта тропа! Ајде бе ти, мрдај! Come on, baby, light my fire. Олеле! Е, сега ќе видиш ти! Европскиот преодбенички забранувачки закони. Пошетка во природа без наше одобрение, казна 300 евра. Е, ај сега да те видам. Не морате, ако сакате. Рецесија, инфлација, GDP, не знам. И ме нема одамна по скечови, еве, ме одминува и кадарот и... Две рачичке со 10 прсте, имам, децо, ја. Ево их горе, ево их доле, оп на раменца. Мојот живот Швајцарска. Мала, мала, шо вака сама низ Броз, бе? Го барам волшебникот од Броз. Овде во Броз, јас сум и чаробњак, и претседник, и прајм министер. Мрш бе, европскиот преодбенички забранувачки закони. Лажно представување, 200 евра. Мали, е, не ми планинари по мозочни виуги. Ај ти не ми планинари по фронтал кортекс кога остварувам. А ја кормиларам, а ја преодувам, а ја интегрирам. А јас би сакала да емигрирам. Run, Dorothy, run! Браво, ма, ми го онесвести од страв. Кул. Ние во Броз без храброст сме скроз. И шо правиме сега? Нели ти реков, јас сум волшебникот од Броз. Абе, шашардисан, нели реков европскиот преодбенички забранувачки законик. Лажно представување, 200 евра. Јас сум волшебникот од Броз. Чек да видам кој лав лажги со опашки. Јас сум волшебникот од Броз. Шо лажете, народ, бе? Јас сум волшебникот од Броз. Јас сум скроз волшебникот од Броз. Јас сум волшебникот од Броз. Вечера ќе се запознаеме волшебникот од Броз. Јас го создадов Броз. Јас сум Броз, а Јованка не. Од Броз. Нели реков европскиот преодбенички забранувачки Волшебникот од Броз. Броз, Броз, Броз. Сви сте ви Броз, мајко вам Божја.